Ајде, кажи. Чекај, дечко, само се спремам. Не ме сликај сега одма. Чекај. Нака ме снима, бе. Чекај. Здраво. Гледај во Сточен пазар, што вети Абди Бајрам, дека ќе му обезбеди на луѓето патишта, она, това. Еден месец нема струја, си изгореа куќи горе. Луѓето живеа во шупи. Сега ова што го збираме, шишето, социјалната ми ги кина. Кај има правда? Нигде. Види, дечко, да ти кажам, значи, на мајка ми му скинаа социјалното, да нема право една година да зема социјално. Размисли. Овде се гора куќи. Одиме, се жалиме, не преземуваат никакви мерки. Треба, значи, да се види, да се комплицира работата. Треба да дојдат, да видат, да снимат, да преземат мерки, да се биди во правдата. Ако не, ќе има заб за заб, крв за крв. Груевски тоа што го вети, треба да го направи, не да прекини со лажни ветувања. Тоа од мене имам да кажам, господине. И јас да кажувам, вчера, завчера, на 6-ти џандарите ме малтретира дека сме партија од СДС, а ние не сме партија од СДС. Ние сме за сите луѓе да бидеме сложни. Еден за сите, еден. Ние сме Македонци сме. Еден за И во Македонија ќе умриме. Ама да имаме иднина за нашите деца. Да живеа во убав живот. Да има убав живот. Не во лајна.